Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов во емисијата Во центар на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва ќе може да проследите две измиксени интервјуа, едното со Воислав Шешел, или човекот кој го порази Хашкиот трибунал и кој прв застана всушност во промоцијата на Доналд Трамп како иден претседател на Соединетите Американски држави, и второто со Божидар Божа Спасич, или поранешниот висок функционер на сојузната УДБА. За почеток да видиме дали Воислав Шешел на бел коњ може да се врати на Косово. Многумина очекуваат дека сега после победата на Трамп, Шешел на бел коњ да се врати на Косово. Па све е могуће. Или на тенк, на пример. Све е могуће. Или тенк или коњ, само е важно да се вратиме. Вие прв шетавте со маички на Трамп и бевте главен лобист тука на Балканот за негова победа. Па ми смо били убеђени да ће Трамп да победи, јер из Трампа је проговорила права душа Америке. Ово како се сад Америка представљала у међународним односима, па од Другог светског рата на овамо, то није била права Америка. То је била Америка тајних центара моћи, трилатерале, Савета за спољну политику, Комитета 100, то је била Америка Рокфелера и сличних богаташа који су зарад сопствених интереса кројили судбину целом свету. Вие сте жртва на И ту се елементарно слободарство америчко угушило. Е, сад је Трамп донео нову наду да се то може обновити. А ако успе у томе, онда је то благодет за цели свет. Вие поубаво за Трамп зборите него за Мелани. Поише Трамп ви се допаѓа него Мелани, што се вика. Па, пазите, ја поштујем његову супругу и драго ми је што је она Словенка. Јер ако је Словенка, то значи да има широку словенску душу. И што ќе направи Трамп според вас? Што можеме да очекуваме? Што може Доналд Трамп да направи во првиот свој мандат претседателски? Па, најважније је да дође до помирења са Русијом. Да успостави једно коректно партнерство са Русијом. Мислите ќе се договараат со Русија сега? Јесте, и онда могу да решавају све светске проблеме. Онда се може решити и балканско питање. И питање Европе такође. Русија је у Европи била преварена. Горбачову су гарантовали, ако се распусти Варшавски пакт, да се НАТО неће ширити на тај простор. Тоа може и во мемоарите на Примаков да се види како одат тие преговори. Да. Околу обединување на Германија и растурање на Варшавскиот пакт. И ту су Руси преварени. Све земје Варшавског пакта уклјучене су у НАТО. Вклучително и Украина и Грузија кои сака на самитот. Они нису биле чланице Варшавског пакта, пошто беа составен дел, да. Али НАТО је кренуо даље. Није се ни тиме задовољио. Па је примио у чланство три балтичке државе, хтео је Грузију, веројатно је хтео Украину, па су Руси спречили. Да би се у Европи створио мир, потребно је направити, по мом мишљењу, једну тампон зону. Тампон зона би се састојала од Пољске, Чешке, Словачке, Мађарске, Аустрије, Словеније. И те државе би морале да прогласе неутралност под гаранцијом и Америке, и Русије, и осталих великих сила. Тиме би се криза у централној Европи избегла. А на Балкану интересне сфере треба да се направе тако што ће у домен руске интересне сфере доћи све православне земје, а у домен западне интересне сфере католичке земје. Што мисли господинот Божа Спасиќ или поранешен висок функционер на сојузната УДБА, дали од базата Бонстил на Косово, која се наоѓа 40 километри северно од Скопје, можеби се вршеле, ако не прислушкувањата, тогаш синтетизирањето на тие разговори со кои се прислушува високи македонски функционери? Што е базата Бонстил на Косово, 40 километри оддалечена од Скопје? Па, тоа веројатно јасно и македонским одреđenim obaveštajnim strukturama i zajednici, da je baza Bondsteel zapravo jedan veliki prislušni centar za taj južni deo Balkana i da ona, pošto Amerikanci na nekoliko prostora imaju te zemljane prislušne centre i centre koji iz vazduha prikupljaju informacije, pa se to mora negde, ovaj, sublimirati ili zajednički praviti. Baza Bondsteel je glavni sabirni centar za informacije. Sa velikom sigurnošću možemo tvrditi da čitav materijal koji se pojavio u makedonskoj javnosti oko te afere bomba, oko prisluškivanja najviših državnih funkcionera, selektivno prikazan kao koruptivni, znači korupcija je u ovim razgovorima, a nema politički vidi nikakvih odluka, dakle neko je to selektirao i u momentu tada pustio. Prema tome, tamo se skupljaju te sve informacije. Pretpostavljam da sada je to, da tamo vri zbog izbora i zbog očekivanja, verovatno će oni uticati i na, upravo počinje finiš izbora u Makedoniji, verovatno će oni uticati i na taj finiš izborne trke, gde će se pojaviti neka mini bombica ili bombona neka, kako oni to kažu, kojom će pokušati da utiču na izbore. Tako su iz baze Bondsteel dostavili podatke i crnogorskoj obaveštajnoj službi o navodnom pripremanju državnog udara, presretnutim razgovorima između, ne znam, generala Dikića i ovog Sinđelića i tako dalje i tako dalje. Prema tome, tačno je određen momenat kada će ti podaci da se iskoriste, a to koordiniraju ti centri, odnosno vrsni rade analitičari. Danas je lako naći operativca na terenu, u Makedoniji, u Ohridu, gde god hoćete, u Tetovu, koji će da vam prikuplja informacije. Ali onoga ko će umeti da te informacije preradi i da kaže sad ovako treba da radi, to je veoma teško i to američka služba je jedna od najsposobnijih službi po tom pitanju, a tu u Bondsteelu upravo sede eksperti za Makedoniju. Oni najviše što prate, to je Skoplje, Kumanovo i zapadni deo Makedonije. Tu prate situaciju u odnosu između Albanaca i oni u potpunosti koordiniraju tim svim, a u Makedoniji oni su, ovaj, to je makedonskoj javnosti bilo jasno šta su pratili, jedno vreme su pratili aktuelnu vlast, što je nezapamćeno. Takvih slučajeva kao što se dogodilo, ovaj, da se objave ti razgovori, to imate samo dva slučaja u svetu. To je ono Wikileaks, što je objavio sve podatke do kojih je došao. Evo, vidite, Hillary Clinton je pala zbog mešanja obaveštajne službe. Objavljeni su ovi, tako je u Makedoniji prvi put otvoreno nešto što je tajno snimano. Teško možemo sa ovog aspekta objasniti zašto iz Bondsteela ili zašto su Amerikanci odlučili da na taj način napadnu Makedoniju, makedonsku vlast. Ali jednog dana će verovatno i to biti razjašnjeno. Nisu imali verovatno drugu metodu i drugi način da uzdrmaju temelje makedonskog društva i mislim da će vama trebati sledećih 10 godina da se od tih temelja popravite. Дали победата на Доналд Трамп во Америка може да предизвика одредена домина ситуација или домино ефект на балкански политички разврски, на пример тоа што се случи во Бугарија пред две недели и победата на господинот Радев, дали може да се очекува некои слични разврски во другите земји на Балканот, на пример Воислав Шешел да стане претседател на Србија наредната година или на наредните претседателски избори? Гледате, минатата недела победува проруски кандидат на изборите претседателски во Бугарија. Мислам дека, Бугари su narod kao mi, kao Srbi, kao Makedonci. Домино ефект ќе се случува. Гледате, Бојко Борисов апсолутно не го слушаше гласот на народот. Ги откажа сите тие руски текови, четири, значи и нафтоводи, и гасоводи, она нуклеарка што требаше да се прави, И казната 10 милијарди долара. И казната стигна на изборите минатата недела. Ја мислим да ќе се такво десити и у Србији, а Запад је хтео да обори Николу Груевског, није успео. А зашто је хтео? Раније Запад стајао уз Николу Груевског. Чим је Никола Груевски отштринуо врата према Русији, почео да успоставља контакте, сарадњу, више није био по вољи Запада. И Запад је само тражио начин како да га се отараси. Ми Срби смо највише страдали у протеклих 20, 30 година. Јер смо били непокорни западним силама. Сви остали су се некако прилагодили. И Бугарска је као грлом у јагоде потрчала и у НАТО и у Европску унију. И коју корист има од тога? И што ќе биде сега со НАТО? Ништа. Трамп најавува дека ќе дојде до одредено рекомпонирање на НАТО. НАТО нема више сврху постојања. И уосталом, ако опстане, онда нека опстане на тој линији западно од овог појаса неутралних земаља. Наравно, томе се додају на северу Финска и Шведска и тако даље. Ако су те неутралне земје између, земје које су припале Советском савезу треба да се врате Русији. Мислите дека има сила Трамп да го реформира НАТО, бидејќи гледаме дека веднаш после неговата победа Имали смо састанак. Итни состаноци на министрите за надворешни работи, на премиерите се најавуваат. Министри НАТО су се већ састали и отпочели прилагођавање Трампу. Нису кренули џоном. Нису кренули оштро. Него лагано, помирљиво, па да се разговара. Огромно новчано оптерећење је НАТО за Америку. И Трамп је то ставио у први план. Сви хоће заштиту од Америке, нико неће да плаћа ту заштиту. То је огроман новац. И чему држати? Сврха постојања НАТО пакта у пуних 50 година била је бомбардовање Србије. И ништа више. Чему је још служио НАТО? Од оваа временска дистанца, пребрзо се откажавте од Косово, на пример, Александар Вучиќ. Еве сега и околу Трепча се водат тие преговори. Кога сега ова ќе оставиме во еден ваков временски контекст, победа на Трамп, можното рекомпонирање на американската политика, дали не мислите дека пребрзо симнавте гаќи и го дававте Косово? Много би било боље да је Вучић имао стрпљења. У два пакета Бриселских споразума он је дао много више него што је раније Тадић и помислио да да. И сад нам је ситуација много тежа. Да се вратите назад. Ево, победио Трамп, сад Албанци попуштају у погледу Трепче и у погледу Телекома. Сад кажу, остаће Телеком српско власништво, ћерка фирма ће се формирати и тако даље. Па дури се затрча српската влада да ја финансира кампањата на Хилари Трамп. Невероватне глупости. Добро, ги уценуваше ли Хилари? Па, како је могла да их уцени? Ми смо радикали непрекидно говорили, побеђује Трамп. Па они директно од влада плаќаа лобисти и тие пари од лобистите завршуваа кај Хилари Клинтон. Да. И тоа не е само Вучиќ, туку маса на балкански лидери. Скоро сви. Може и од Македонија. Ја финансира кампањата на Хилари Трамп, иако па Албанците се најразочарани, они дури три дена. Они су највише дали. Да, Албанците. Преку албанската мафија или директно? Преку албанске мафије највише то иде. Албанска мафија влада и Албанијом и Косовом. Ту не треба имати никакве сумње. Постојат две бази, едната е во Будимпешта, втората е во Бонстил. Преку базата во Бонстил се покрива територијата на цела денешна Република Македонија. Велат дека има два центри клучни, еден е Будимпешта, вториот е Бонстил. Јесте, постоје два обавештајна центра. Главни обавештајни центар, тоа е седиште и FBI-а, и CIA и тако даље, тоа е Мађарска у околини Будимпеште, јер она иде и горе на север за прислушкивање, дакле, сваки авакс шаље податке у њу, али овај јужни који прате, они прате и Грке, немој да се заносимо, посебно прате Албанце и посебно прате ситуацију Србија, Косово и тако даље, они све знају. Тако да, у смислу прислушкивања, питање оперативних података, значи, та два центра Bondsteel и таа база у оквиру Мађарске су центри у којима се прикупљају информације и кад донесу одлуке да искористе те информације, иза тога мора да стоји дебели амерички неки интерес кој је или да се остави неко подручје ровитим, или да се неко подручје умири, или да се изазову та такозвана пролећа, пролећа у арапским земљама, на Балкану и тако даље. Али у Bondsteel-у се налазе експерти који управо прате ситуацију у Македонији и они ће веројатно до краја ту остати докле Америка буде имала интерес за Македонија. Вела дека базата Bondsteel, локацијата е предвидена уште 98 година, значи една година пред тоа што се случи со НАТО бомбардирањето на Србија, дека за потребите на таа база се урнати или уништени или разорени две големи планини во околината на Урошевац, дека две американски фирми ја градат таа база и дека всушност тоа треба да биде центарот во тој триаголник апенинско-балкански и од тука да се контролираат сите активности. Па дури поранешниот началник на бугарската армија, господинот Михов, вели дека всушност од Bondsteel се контролира и Кавказот, и Црното море, и мореузите, значи Босфорот и Дарданелите, Грција и Средоземното море, и дека електронски може да се следи, да се прати или да се стимулира сѐ она што се правело со арапската пролет доле по овие муслимански држави на Средоземјето. Јесте, они имају, да би било јасно, Американци имају и на Сицилији свој, још један Bondsteel, значи, када је у питању тај арапски део, он се прати из Италије углавном, тако да, овај, то да буде јасно, Италија је центар за тај медитерански појас и Значи, имат Италија, имат Милано горе, значи. Јесте, тако. Али, овај, главна база за, овај, север, за југ, тај и за, сад поред Македонија, кад кренете ка Бугарској и тако даље, све ка Турској и тако даље се налази управо у Bondsteel-у и ту, то ради се о такозваном електронском прикупљању информација, дакле, оно што може да се дође путем поште, телефона, сваки мобилни телефон, ви знате, он је симулатор, он вам локатор, може да ради шта год хоће. Међутим, оно што је интересантно, горе сада не лете више само авакси, то је превазиђено, него лете и разноразни дронови који 24 сата стоје над Скопјом и Када је Милошевић, покојни, јел тако, разговарао са Медлин Олбрајт, и онда она њему каже: „Ви на Косову вршите геноцид, јурите и хоћете да истерате све ове Албанце са Косова.“ А каже: „Госпођо Олбрајт, није истина, молим вас, ево, ја сам јуче разговарао са мојим сарадницима, имам сасвим друге информације.“ „Господине председниче, хоћете за 2 сата да донесе не само разговоре, шта сте разговарали с њима, него и фотографије.“ И онда нам је било јасно да они све знају. Прва пауза за реклами, останете со нас со вториот дел на нашата вечерашна емисија. Колку е потребно за среќа? Колку треба за да ти игра срцето? И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш? Еве ме, уште учам и барам внатре во себе и ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа и среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравјето пред сѐ. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ, од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната ЦХ. Дали сега победата на Трамп значи нова Јалта на Балканот или нова поделба на сфери на интересирање или на сфери на влијание, ако поранешна СФР Југославија беше 50-50, со една нога на запад, со една нога на исток, дали сега се прави некоја нова прераспределба и ако се прави, како таа ќе изгледа? И што ќе се случува според вас на Балканот во наредниот период? Имаше еден обид, рускиот тек да се изгради, па беше неуспешен. Па имаше уште еден втор обид, тоа е преку Турција и Грција, и тоа беше неуспешен и предизвика сериозни конфликти тука на Балканот. Сега гледам, русите планираат некаде околу 600 милиони евра наредната година да инвестираат во овие изградба или подготвителни работи за турскиот тек. Ово е добра околност што се помириле Русија и Турска. Турска е сватила да на Западу нема искрене пријатељи. И зато Ердоган се окренул у правцу Русије, прво се извинуо због рушења руског авиона, убиства пилота и тако даље, и заиграо на карту сарадње са Русима. Турски ток је велика шанса и за Грчку, и за Македонију, и за Србију. Мислите сега после промените во Бугарија дека нема трасата повторно да биде менувана, бидејќи природно е преку Бугарија да влагат руските гасоводи? Јесте, али Бугарска мора хитно да мења своју политику, не може да се чекат. Па видите, ваква лекција и ваков шамар за Бойко Борисов. 2019. година престаа испорука нафте и гаса преку Украина. Нема времена за чекање. Треба што пре да се то прави. Видите, ваков шамар како што доби Бојко Борисов, 50 и нешто одсто луѓето гласаа за Радев, тоа е сериозно предупредување за сите балкански лидери дека мора да го слушат гласот на народот. Нешто слично може да се случи и во другите држави на Балкан. Па ја се надам да ќе сад Македонија показати. Добро, господине Шешел, како е возможно тие некои инсталации американски се градени тука 50 години, значи со децении наназад. Тие така лесно нема да се откажат од тие свои привилегии. Сорос, структури на Сорос, невладини организации, USAID. Све то преко ноќи пропада. Мислите? Па да. Па тие луѓе грчевито ќе се борат, тие сигурно Не може то да опстане без директне поддршке и помоќи америчке владе. Зато се они највећој паници. Зато Сорос сада организује демонстрације против Трампа во Америци. Не може, то све пропада. А без америчке поддршке и помоќи ни друге западне силе неће моќи да раде како су досад радиле на Балкану. Друго, ја очекувам да ќе Ангела Меркел да падне на следећим изборима. Што гледате, на пример и во Втората светска војна, поразена Хитлерова Германија, меѓутоа одредени колаборационистички сили тука на Балканот продолжува да функционираат барем десетина дена, ако не и повеќе, после падот на Хитлерова Германија. Затоа се плашам дека Тоа су само Хрвати били у станју. Па да, и затоа се плашам дека без разлика што се случува во Америка, овие инсталации кои се овде ќе продолжат сѐ уште да се жилави и да може да се функционираат. Не могу те инсталације саме по себе да функционишу. Свет је дошао на ивицу рата био. 200 американски генерали се 200 амерички генерала је поддржало Трампа да би се избегао Трећи светски рат. Они су сватали куда срља Хилари Клинтон, куда води политика ових центара моќи. Првичната идеја при градбата на базата Бонстил беше преку неа да се контролираат сите тие нафтоводи и гасоводи кои се стратешки интересни за американците кои поминуваат низ овој балкански полуостров. Меѓутоа, како поминува времето, се претпоставува дека преку базата во Бонстил всушност се контролира таа недозволена трговија или шверц со опојни дроги или опијати. Бонстил вела дека од кога е изграден, она трговија или квантумот на трговија со хероин, кој доаѓа од Далечниот исток, она трансверзала, таму Афганистан, делови на Пакистан, па подоцна преку Иран, Турција до Западна Европа, всушност центарот е Бонстил. И вела дека по должината на целата таа трансверзала, вие може да најдете или турски или албански прсти, дека тоа се испреплетува во еден временски период. На крајот таму може да заврши со трговија на дрога за пушки или на оружје, меѓутоа тоа е таа трансверзала што го поврзува Далечниот исток со Западна Европа и дека Бонстил е многу, многу, многу битна точка од каде се прават сите тие трансакции или се координираат тие трансакции. А ми смо и то и називали своевремено, није то на одмет да се пости, ми смо то и називали то такозвана зелена трансверзала. Значи, оно што долази са тог муслиманског подручја, а то е до Пакистана или до Афганистана, почевши од дроге, па што сте ближи Блиском истоку, оружја, па не знам, терориста и свега овога што ту долази, то мора да прође кроз тај зелену трансверзалу, она пролази ту између Бугарске, Турске, Грчке, и нема шансе да не прође кроз Македонију. Дакле, Македонија, некад се сматрало да је Србија главна транзитна база за терористе, међутим, Македонија све више постаје транзитна база с обзиром на чињеницу на отварање Албаније. Албанија је раније била другачија земља, сада је Албанија постала трговац, велики трговац дрогом, оружјем. У Албанији имате свега и свачега што има, тако да, овај, напросто та трансверзала, слободно је можемо звати зелено, не треба уопште да се, она има епицентар око Бонстила. Зашто вам то говорим? Зато што, ако приметите, ви ни једну једину аферу, ни један једини податак о нечему о Бонстилу не можете да добиете. Тоа е изузетно затворен и заштићени систем. Значи, нема као у другим, рецимо, ви у Немачкој имате те базе америчке, у Франкфурту, не знам, у Бад Витенбергу или ту доле између Салцбурга, између Австрије, ово, па увек има нека афера, пијани амерички војници, проваљено ово, проваљено оно. Овде немате такав случај, него ради се о једном изузетно затвореном систему, наравно, оном систему кој штити не само шверц оружја. Ту је интересантно да кроз, веројатно кроз ту трансверзалу, па дакле и кроз Македонију, Бонстил, па даље горе кроз Босну и одоше у Беч, како би ја то рекао, веројатно да је прошло сада стотине терориста, контролисаних терориста. Значи, знате шта је контролисани терориста? Онај за кога ви знате да је терориста, али можете га контролисати. Значи, он је пуштен, му је тамо жена, он је пуштен, му је тамо брат, он је пуштен, му је тамо фамилија, коју ви већ контролишете. Е, кроз такве те системе пролазе ти такозвани контролисани терористи. Они су у овом моменту под пуном контролом и, као што видите, то веома лепо успева, захваљујући управо тим локацијама о којима смо говорили. Постојат посебни коридори или постојат посебни простории кои се надвор од очите на јавноста, каде што во моментот припадници на албанската и на косовската тајна служба работат за потребите на Бонстил. Не треба заборавити да је Косоварима, дакле, на Косову, дата велика шанса да се обучавају њихови обавештајци, да кажемо, тај ШИК служба, како се зове, обавештајци се обучавају у једном делу Бонстила, то је неки тај такозвани Е-улаз, где се улази да се не види како и тако даље, кроз неке тунеле, и албански обавештајци, и не искључујете могућност да читав тај апарат касније, они немају други предмет интересовања неко Македонија и Србија. Они се налазе у неком том пакету, немају потребу да шпионирају Албанију, јер то је исто, они су једни те исти. Дакле, Македонија, Србија, Црна Гора већ је завршила своју причу, овај, то су земље које су на удару комплетне Бонстил обавештајне заједнице, у којима делују и Албанци који су организовани као специјалне обавештајне структуре. Можеби двете клучни прашања зошто Македонија или зошто Косово се важни денес за Соединетите Американски Држави. Добро, да претпоставиме дека Хилари ќе победеше. Нас ќе не чекаше пекол тука на Балканот. Она би привилеговала Шиптаре до краја и тек бисмо и ми Срби и ви Македонци видели какве би проблеме со Шиптарима имали. Добро, што е проблемот? Како они одлучуваат да ги одберат Албанците кој свој стратешки партнер? Што е причината? Гледате, према ниеден народ на Балканот немале такви симпатии кои што имале према Албанците. Една држава, втора држава, лобирање, лобистички групи, помош и така натаму и така натаму. Што е основата на тоа? Основа је у томе што су Албанци формално муслимани, па остатак Европе има аверзију према њима, а с друге стране, Албанија је дуго живела под Енвер Хоџом и представљала атеистичку државу. Дакле, тамо је био сузбијен онај исламски фундаментализам који прети на осталим странама света. Али иако је био сузбијен некада, он се сад ипак обнавља и тамо. Друго, Американци пре Трампа су желели што снажније упориште на Балкану. да би целој Европи правили вечите проблеми. Американци су преузели контролу над Албанијом, преузели контролу над Косовом, преузели контролу над целом Македонијом, тако што уцењују Македонију. Они су у мањини тамо. Гледајте, Косово, сите смета дека тоа е најголемиот наркокартел на Балканот и во Европа. Значи, сите ние знаеме што се случува во Косово. Сите ние знаеме кои се тие места кај што се складира најголемо количество на дрога, кај се прават црни пари, Бонстил и така натаму и така натаму. Сите тоа го гледаме, меѓутоа Американците тоа го толерираат. Во било која држава на Балканот тоа да се случува, до сега ќе бевме санкционирани барем 15 пати. Меѓутоа тоа тука се толерира, не само што се толерира, туку се и стимулира. Значи, не може идеја американска да не знае дека на Косово секој момент стотици милиони долари и евра во дрога се складирани. Колку је књига на свету објавено да се ЦИА финансира продајом дроге? Погледајте књиге Ноама Чомског, шта се све ради широм света. Овде праве једно упориште, један велики носач авиона, који ће представљати Албанија, Косово, део Црне Горе, значајан део Македоније и део Грчке. Епир, Северни Епир. Ту ће Американци бити у стању да праве проблеме целој Европи. И само мало, мало, они ће изазват трзавице и сукобе. Видели сте, на пример, у Македонија, то вам је најближе. Кад су избили проблеми између западних сила и Груевског, одмах су активирани Албанци. И дошло је до крвопролића. Нису они тад кренули одлучну акцију, а то је било упозорење. Водите рачуна шта да радите, ево шта смо ми у стању. Дури имаше и два, ајде да речеме, две најави или две информации за можни авионски кварови. Еден пат во авионот на Никола Груевски, вториот пат во авионот на Ѓорги Иванов, претседателот на државата. И тоа, според мене, беше некое предупредување, како би можеле да бидат скршени македонските власти. А има неки претпоставки да је срушен и пре скоро 20 година онај македонски авион кој је возио председника у Мостар. Има и такви индиции, тоа е 2004 година. Да, и ту има индиција да је тај авион. Које то године било? 2004 година. Није било раније, није? Не, не, 2004. Да, да. 95-та е атентатот на Киро Глигоров. Значи, гледате, и Македонија им е клучна во правење на тој блок. Македонија је клучна због Моравско-Вардарске долине. Нема поволнијег стратешког положаја од Вардар. Како Кинезите дојдоа да се договараат со нас за таа Вардарска долина, така почнаа исто тензиите да се прават во Македонија. Па да. Кинези купују велику грчку луку Пиреј. И Кинези су заинтересовани за целу Вардарско-Моравску долину. Они би ту финансирали поправке саобраћајница, изградњу нових железничких пруга и тако даље. Они желе преко Пиреја да њихова роба иде директно у центар Европе. Затоа ја прават таа брза железничка пруга, што беше во Будимпешта договорена. Тоа је неопходно Кинезима. Бидејќи има многу непотребни сведоци и многу усти кои може да прозборат, сега се поставува клучно прашањето: дали во наредниот период после победата на Трамп ќе има нови чистки или нови чистења на Балканот од тие непостојани или несакани сведоци? Добро, господине Шешел, ќе дојде до елиминирање, дали е можно да дојде до одредено елиминирање на некои несакани сведоци, одредени непослушни сведоци, одредено чистење, да речеме? Све то могуће. Све то и раније рађено. Гледате, 2000-та година што се случи тука во Србија. Нели, Петооктомврската револуција, Милошевиќ, убиството на Аркан, па вие дури мафијашка револуција била. Па вие, нели, имате некој интервју, мислам, ја читав пред две или три недели, дека овој мафијашот Драшковиќ имал нарачано и ваше убиство. Па, Вие тогаш кажувавте дека они го убиле Аркан и мислам дека како освета беше. Да, да, они су убили Аркана и онда су Аркановци кренули у осветничку акцију и убијали једног по једног учесника у Аркановом убиству. И дошли су до Андреја Драшковића и даље нису могли. Имаше ли тогаш обид за атентат врз вас? Бидејќи вие први проговоривте за убиството на Аркан од страна на мафијата. Па, на мене су неколко пута планирали те атентати, ја сам то изнео у јавност, ја имам то и у мом полициском досијеу и тако. Од овие мафијаши? Па да. Андрија Драшковиќ и така? Да, да. Једном сам се нашалио, то је било негде почетком 2000-ти година, 2001. или 2002. Мислим да је Душан Михајловић, тадашњи министар полиције, обавестио јавност да је за мном расписана награда од 2 милиона немачких марака. Ја сам одмах изјавио за медије: „Каква 2 милиона? Нека мени дају милион, ја ћу се сам убити.“ Ајде да видиме дали во Бонстил постојат тајни затвори како што постојат во Гуантанамо на Куба. Берлинскиот институт имаше направено одредена анализа за потребите на Бундесверот, германската армија, и таму се посочува дека во Бонстил се најдени одредени тајни затвори кои никој не ги контролира. Да разјасниме, значи, Бонстил не е база на НАТО, туку е база на Америка. Само америчка база, нема везе со НАТО. Тоа се две различни работи. Значи, таму се најдени одредени тајни затвори кај што се чувале одредени луѓе, значи нешто од типот на Гвантанамо, кај што се нема контрола, кај што има одредена екстериторијалност. Па дури дел на косовските власти кои се борат во наводници против тероризмот, се жалеа дека немаат пристап до Бонстил, дека се случува одредени терористи кои одат во Сирија или во Ирак да поминуваат низ обуките во Бонстил. Лаври Мухаџери, кој беше еден од најозогласените или најопасните терористи, човекот кој пред камерите сечеше глава, има поминато една или две години во структурите на Бонстил. Прво од Бонстил оди во Афганистан, па се враќа од Афганистан и подоцна заминува на сириското боиште. Таа структура во Бонстил е доста сериозна и може да направи доста сериозни компликации тука на Балканот. Ја сам рекол, кад неко чува, а Американци јако добро, под наводницима добро, али за њихове чувају Бонстил. Дакле, ми немамо, ми веома тешко можете пробити сир кој се зове Бонстил, нема рупа. Нема рупа и у њему не само да постоје затвори, постоје тајни тунели, постоје, не знам, истраживачки центри, постоје, они имају експерте кои, рецимо, тачно знају која руда има и не е експлоатисана у Македонија, која руда не е експлоатисана на Косову. Не мислите валда да е Весли Кларк џаба дошао да потпише уговор са рудом? Не. За руде у Македонија. Олбрајт. Е, Олбрајтова држи телекомуникације. Фамилија Клинтон и така. Ајде, молим, фамилија Клинтон, то, значи, то вам дође, то, класичен пример ратног профитерства, али је Бонстил њима захвалан, јер су га они формирали. И врло вероватно да ће они држати све њега док могу. Ако се сад нешто промени кад дође Доналд Трамп, па се промени та нека војна читава структура, али Американцима у овом моменту не пада на памет растурање базе Бонстил, управо због чињеница што ем се бави обавештајним радом, ем врхунски терористи су или пролазили кроз те базе, или су били у тој бази, могуће да су чак и завршавали у Гвантанамо или где су били, или су напросто упућени на терене, али врхунски, врхунски, наша јавност о томе веома мало зна, чак ни из тих Сноуденових програма које можете погледати и видети из Асанжових депеша и мејлова, нигде се она е врло, врло, врло заштићена. То е една од најзаштићенијих база на овом подручју и оно што е најгоре, то се налази пар десетина километра од Македоније, чиме Македонија постаје, па доволно двоје да се тамо баве тим подацима, прикупљањем обавештајних информација које ће касније стратегијски моћи да искористе. Колку атентати има врз Војислав Шешелј и како тој успел да извлече жива глава, односно да остане жив пред да замине во Хашкиот трибунал? Milošević me zvao u dva navrata to leto. Prvo, s njim je bio Rade Marković, general, šef UDBE. Prvo da me obavesti da se Andrija Drašković sprema da me ubije i da su imali jedan pokušaj i da sam ja izbegao taj pokušaj tako što nisam se vraćao s televizije Palma u onom pravcu u kome su oni očekivali. Ta televizija Palma bila je u ulici Teodora Drajzera. I kad sam išao na emisiju večernju, ja sam išao od železničke bolnice na dole. A kad sam se vraćao, nisam se vraćao na gore, nego produžio prema Miloševom konaku. Oni su tad pripremili zolju bili da me gađaju. Како и сега. Da, znali su da imam blindirani džip. A zolja je posle pronađena kod Elene Mijatović. I drugo, obavestili su me da je crnogorska mafija poslala jednog plaćenog ubicu koji se zvao Todor Gardašević da me ubije. To je bilo isto 2000. godine. Međutim, dok je on boravio u Beogradu i spremao se za moje ubistvo, u jednom momentu se sretnuo s nekim kriminalcem s kojim je od ranije bio u sukobu. I taj je prvi potegao pištolj i ubio ga. Дали 2001 година од базата во Бонстил беше контролирана и беше диригирана војната во Република Македонија? Ајде да видиме што на таа тема мисли господинот Божа Спасиќ. Поранешниот премиер Љупчо Ѓоргиевски и дел од луѓето кои беа дел од таа воена структура, политичка структура 2001 година, која беше граѓанската војна во Македонија, велат дека имаат индикации дека од Бонстил одредени луѓе доаѓаат на македонска територија, дека се таму криени кога се ранети, па враќање назад повторно во Македонија, па дури и кога беше минатата година овој настан околу Диво населје, има индикации дека тој потек на Бонстил, Гнилане, бил искористен за уфрлање на тие терористички групи на територијата на Македонија. Знаете, не е возможно една таква база или една таква структура на американците на Косово да не примети 40 вооружени терористи кои со оружје поминуваат граница, делуваат тука и подоцна се префрлат на македонска територија. Тоа е просто невозможно. Тоа не е еден човек или, не знам, мала некоја група, тука станува збор за една поголема група која, како што и самите велат, била прислушкувана од нив или од косовските власти, имале контрола врз нив, одеднаш ја губат контролата, тие го прават тоа што го прават во Диво населје. Нешто мириса тука, нешто смрди во целата работа. Па, ви имате ово што е речено, овај, немачки тај Уред за заштита уставног поредка, Bundesverfassungsschutz и БНД, је користејќи податке Бонстила, заправо направи једну књигу, књигу лица, овај, која ће вероватно бити и на тапету тог међународног суда кој се припрема за терористе Албанце са Косова и из Македоније, да не буде забуне. И, овај, кад погледате ко су та лица, они су сад сви на неким руководећим функцијама, али оно што е најинтересантније јесте да су та лица претходно сва створила огромну, огромну материјалну моћ. Американци нису, како ми то кажемо, мутави. Они ће прво обучити људе да стекну богатство, јер знају када је неко богат, он и има утицај посебно на овом подручју. И тако даље. Али неспорна чињеница да кроз Бонстил, значи, то говори пракса база таквих у Афганистану, где они имају све те базе, па и у Европи, молим вас, да они обучавају, али ајде што обучавају, него они ту и крију, привремено дају уточиште или у Бонстилу, рецимо, потпуно поуздано знам, јер сам разговарао са једним човеком, они имају своју штампарију. Они су у стању, рецимо, да направе фалсификовани македонски пасош. Чиме се крећу, шта ви мислите, ови криминалци које они контролишу, око дроге, око свега. Америчка војска, то веројатно је нашој јавности знано, да америчка војска контролише огромне количине, не само оружје које се крећу и на овим просторима и широм света, него и дрогу. Она тачно контролише тај проток, јер веројатно да има, боље је, како ми то увек смо говорили, кои се боре против тероризма, боље и да знам шта се догађа, него да не знам шта се догађа. Према томе, и онолико колико би се они опирали, идеја, рецимо, та Америчка служба за дрогу им то стално ту говори, немојте то, ми ћемо ово. Међутим, не можете ви избећи да америчка војска контролише и токове дроге, и токове оружја, и оно што је најинтересантније, токове терориста, али да се не заносимо, не иду само горе. Ти терористи, они кроз Bond Street пролазе и иду и на исток, то је исто, исто му то дође, исти је проток, двосмерна улица. Првичните потези на Доналд Трамп се поприлично храбри и поприлично спектакуларни. На пример, пред три или пред четири дена тој најави преиспитување на договорот кој го има Вашингтон со одредени држави во Јужна Америка. Што тоа значи? Тоа значи, почитувани гледачи, дека големите американски бизнисмени или големите американски тајкуни кои сега може да инвестираат во одредени држави во Јужна Америка и при тоа да изберат по кое законодавство ќе ги решаваат или ќе ги регулираат евентуалните нивни спорови, сега не може да користат таа привилегија. Што тоа значи? Тоа значи дека Доналд Трамп прави све тие големи капиталисти од Америка да го вратат својот капитал во Америка и да инвестираат на американска територија, односно понатаму да не може да ги користат тие благодети околу даночни и други олеснувања кои би ги користеле ако го инвестираат својот капитал во Јужна Америка. И добро, што очекувате? Мислите дека Трамп ќе има одреден случај или одредена разврска по типот на Кенеди, бидејќи американците имаат такви искуства со своите претседатели? Второ, дали е возможно да му направат војна пред да седне во Белата куќа, како би можеле да го држат во раце? Не могу ја многу да спекулишем око тога. Чисто една анализа. Основно што очекујем, тоа е побољшање односа со Русија. Му помогна ли Русија според вас во изборната трка на Трамп, бидејќи тоа беа обвинувањата од Ја не могу, ту је било доста тврдњи из Клинтоновог табора, али ја не могу то да се мешам, јер заиста не знам. Али да су Руси желели да победи Трамп, то је сигурно. Желели су и Срби, и Македонци, и Бугари. Свако кој има мозга у глави желео је да победи Трамп. Бидејќи, знаете, со таа нивна политика на сите ни дојдоа преку глава. И луѓе кои биле заколнати приврзеници на американците, американската политика и прозападно ориентирани, кога гледаат што се случува изминатите 20, 25 години тука на Балканот, едноставно си го поставуваат прашањето што понатаму, ова нема крај. Кај нас име, презиме, атентати, граѓанска војна. И повторно не беа задоволни, и повторно им беше тоа малку. Се создаде еден амбиент на едно антиамериканско расположение на Балканот, какво што немало никогаш во историјата. Јесте, али ако Трамп направи неколико добри потеза, мења се то расположење. Ми смо против Американаца били зато што су америчке владе водиле на Балкану политику антисрпску по свом карактеру, али и антимакедонску на крају крајева. Србима су отимали многе територије. И били на страни Хрвата, на страни босанских муслимана, на страни Албанаца. У македонском случају су редовно на страни Албанаца. И кад год дође до неког конфликта, Албанцима морате да правите уступки. Дали на територијата на Косово и на денешна Западна Македонија имало најмногу соработници на тогашната сојузна УДБА? Имаше некои истражувања, имаше некои анализи, и според тие анализи беше истакнат податокот дека најмногу соработници на УДБА на територијата на поранешна СФР Југославија има на Косово. Не знам дали се коректни тие податоци, тие беа објавени некаде пред две години, дека всушност најмногу соработници на УДБА има на територијата на Косово. Имаше ли толку соработници УДБА на територијата на Косово, па дури на територијата на Западна Македонија, и како тие луѓе го преживеа тој процес на транзиција, за кого работат сега? И дали е точна таа теза дека всушност американците ги преземаа сите стари структури на УДБА и сите стари соработници на УДБА и ги претворија во своји соработници? Оно што е интересантно на Косову посебно јесте да сада у државном апарату, као упослени у њиховим обавештајним службама или у њиховом државном апарату, је 30% бивших припадника службе. Тачи није био мутав, он је све припаднике службе, сем оне које су ликвидирани на време, као што је бивши шеф службе Селим Брошај, мислим, који су ликвидирани одма, како су они ишли, тако улазили у села или градове. Дакле, они су сачували све припаднике и службе и сарадничку мрежу. И зашто? Зато што та сарадничка мрежа крије једна друге. И ви не можете направити илустрацију. Јер постоји принцип уцењивања. Ако ти кажеш за мене да сам ја сарађивао, имам ја за тебе. Знате, кад се распадне једна земља, а на Косову се Србија у то време распала, дошло су до архива. Мало је познато, пример ради, да, овај, када је када су упали Американци после бомбардовање, да е наша служба побегла суштински и да е многу што чега оставила. Овде се водила читав низ година истрага зашто су оставили своје лично наоружање. И тако даље. Тако е исто везано и за Западну Македонију. Лично имам нека искуства са неким људима кои сад у Западној Македонији представљају неки и политичке факторе или квази политичке факторе, у то време су били веома понизни. Сарадници УДБА или су радили са УДБОм. Тако да, овај, и ви не можете то да загребете. Напросто на Балкану, а и у целом свету, видели сте у Источној Немачкој, Пољској, ове земје транзиције, које су биле у транзицији, ви нисте умели да, овај, тај процес доведете до краја. Друго, пустите те приче о лошој и доброј УДБИ. УДБА или Служба државне безбедности била крајње професионална служба. И то е плашење мечке са решетом. Да е била УДБА толико јака и утицајна у Македонији, пример ради, у Србији, на Косову, она не би се ништо од овога сада догодило. Према томе, често пута се прецењује тај значај, али једноставно са пуно сигурношћу можемо тврдити да тренутно измеѓу 600 и до 1000 бивши припадника службе и агената службе су у одговарајућим структурама власти у Западној Македонији и на Косову. Има ли големо богатство на Косово? Вие бевте дел од таа српска власт која губите она војна со НАТО бомбардирањето. Има многу шпекулации дека на Косово се наоѓа огромно богатство и дека тоа е можеби причината зошто Тоа е тачно. Американци имају сателитске снимке кои о томе сведоче. Огромно богатство тамо постои и они су за то заинтересовани. И видите, у свим покушајима приватизације на Косову појавјују се некадашњи амерички највисши државни функционери као интересенти. И Весли Кларк, и Медлин Олбрајт. И Олбрајтова, и многи други. И Клинтон. Да. И што ќе прават Албанците? Еве, споменици им кренаа на Клинтон, улици им дадоа. Сега ќе ги мењат урбанистичките планови. Добро, има чемо кад да рушимо те споменики. Може ли да очекуваме инциденти на изборите? Јас се плашам дека во рамки на албанскиот политички кампус може да очекуваме сериозни инциденти до денот на изборите на 11 декември. И тука се поставува прашањето дали тие сериозни инциденти може би да бидат евентуална причина за можно пролонгирање или проблематизирање на тие избори. Дали можеме да очекуваме одреден инцидент? Ние имаме избори на 11 декември. И претходната стратегија беше да се направи одреден инцидент или одреден расцеп помеѓу македонските, главните две македонски партии. Сега гледаме дека зоврива атмосферата меѓу албанските политички партии, албанскиот политички кампус. Може ли да се очекуваат одредени инциденти, бидејќи таму ми се чини дека доаѓа до, ајде, одредена рокада во лидерството во рамки на албанските политички партии, како одредена мантра политичка да е истрошена, друга не е формирана и има некој, ајде да речеме, лимбо период, кога може нешто ново ќе се роди, а старото сѐ уште не е доволно потрошено да биде исфрлено и да биде заминато во пензија. Ниједни избори на Балкану нису прошли мирно, ако се сећате. Почели су избори и референдум у Републици Српској и Босни и Херцеговини, дошла група навијача. Значи, ако нема шта, измислићемо групу навијача да прави нереда. У Црној Гори већ да не причамо, државни удар и тако даље, и тако даље. Овде у Србији је било исто циркуса, вреће, не вреће. У током ноћи су неки ушли парламент, јер је амерички амбасадор шето по изборној комисији или већ где је шето, и то се замера озбиљно страној дипломатији. Македонско бирачко тело е поделјено, али су се партије сада припремиле за изборе. У албанском корпусу, у Западној Македонији, ја то зовем тај њихов Тетово, веројатно и као главни град, врло веројатно да ќе бити чак и инцидената измеѓу њих. Ви видите, ево, ми док разговарамо, читали смо неку вест, почело запречавање путева неким високим функционерима кои су раније, кад су пролази, цвеће им е бацано испод ногу. Заклињано се у њих. Дакле, албански корпус доживљава велики поремећај. Знате зашто? Зато што су Американци то пустили низ Вардар. Више им не одговара. Они знају ко су, шта су и како. Американци ќе довести нове Албанце и понудити или Груевском или Заеву, не знам како тако, понудити, они ќе одредити ко ќе од Албанаца ући у коалицију са македонским партијама или ући у власт кад буду избори. Во моментот Воислав Шешел бара 12 милиони, меѓутоа, како што вели, може на крај да заврши со 14 милиони оштета која бара од Хашкиот трибунал. Очекувате одредено извинување за тоа што лежевте во Хаг, а сте ослободени како недолжен, сега, после промена на американската администрација? Па не знам дали ќе нешто промена америчка администрација утицати, али ја неќу одустати од борбе за накнаду, за оштету због толике робије. Колку пари ќе барате? Тражио сам 12 милиона евра, сад ћу то дичи на 14 милиона евра и дижем даље што време више пролази. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Колку е потребно за среќа, колку треба за да ти игра срцето и очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе и ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа и среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравјето пред сѐ. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Пен Стејт Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ, од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната ЦХ. Ова беше емисијата „Во центар“. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, ние се гледаме идната недела во истото ова време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.